اشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد وانتشت روحي. اسكي ستان ونبرك ازتوا الله جل جلاله وكرم فلي ويل يومئذ للمكذبين. Teško na onije koji negira. Koji se tije što negira? Alladhina yukadzibuna bi yawmid din. Oni koji ne veruvat vo den odna presmetka. Tije što ne veruvat vo den odna presmetka. Ne veruvat vo den od deka će zastanat pred Allah dželle dželaluhu. Tije se najgolemi nevernici. وما يكذب به الا كل معتد اثيم. Ako je neveru ovo sudnji den, onoj ko je voobrazen i ko je golem grešnik. Ti je neveruvao ovo sudnji den. Bideći ako veruvao ti nema da imat grev. Ti ako veruvao nema da bea voobrazeni, agresivni i arogantni. Pa zato, koga jedan čovjek go navredi, go opcua na Khalid ibn al-Walid, rahimahullah, ili radijallahu anhu, Khalid ibn al-Walid, radijallahu anhu, Khalid ibn al-Walid mu reče, hadihi صحيفتك توا што ме вредиш и ме пцуеш тоа се твои страници, тоа е твоја книга. Па сакаш полнија сопцување, сакаш полнија супави зборови. Тоа што го велиш, тоа ќе ти се најде на судниот ден и тоа ќе ти биде обесено пред тебе. Пошто Аллах Азза ва Джелле во Куран вели јауме тубле сарајр, тој е ден кога се излезе на витарина. Тој е ден кога се излезе на витарина. Друг човек го навреди и го опцува на Омер ибн Абдулазиз рахимеуллах, Аллах му се смилува, не му и нам. Го опцува, го навреди, го испровоцира и Омер ибн Абдулазиз му рече лаула ал ахира ла аџабтука. Ако не постоеш ахирет ќе ти вратев. Ако не постоеш ахирет ќе ти вратев. Ама има ден кога ќе ти вратам. И затоа они луѓе кои имаат длабоко и темелно верување во ахирет, во судниот ден, тие се најпобожни луѓе. Пошто тие знаат дека наградата или казната се добива на судниот ден. Сигурно. И зато вели Аллах за оќелле. Вели Аллах за оќелле. Араајте лази јуказзибу бит дин. Фаталика лази јадуу ли јадим. Вала хубу, вала тоам ил мискин. Фавајлу лил мусалин. Аллазина хум. Ан салатихим сахум. الذين هم يرعون ويمنعون الماعون. سورة ماعون رأيت الذي بلي الله قو فيد لي اونوي كوي قو نغيرا سودنيو دن كوي توشتو قو نغيرا سودنيو دن. الله عز وجل پوتو بياسنوا свойства. كوي اونو شتو قو نغيرا سودنيو دن. فذلك الذي يدعو اليتيم. Тој што не верува судни ден, тој нема милост ниту кон јетимот, кон сиракот. Оној кој останал безпомошен, без снабдителот, без старателот. Тој грубо го отвраќа на јетимот.